Уважаеми присутните представници, драги мотранти, на вистина е прекрасно чувството да се биде денеска тука, а драгоцена е и можност да заедно с това да ги споделя овои моменти на радост и восторг, кои ги оставам силно вредени в вашите спомени. Почестени сме и сме ова година Олфи, се ради на листата на градови, кои е хубава хубава традиция, преку која во исто време со иста музична мелодија и синхронизирани танцови движења се испрека силна порака за мир и толеранција. Матурата е вашиот животен премиум, кога мора да се донесе за значајни улоги за едните чекори. Верувам дека со вашата младост, позитивна енергија и стекнатите знаење, ќе ви изведете во истинскиот пат. Ќе напредувате на сите полиња и ќе бидете гордост за вашите родители и за сите нас. Драги мои, со ништо да се решите одговори на утрешните прашања. Успехот не доаѓа кога ќе посакате. Тој доаѓа кога ќе постојат јасни планови, силна желба и постојана упорност. Абрахам, Линкол, Веко, секоја шуме на ум, нека вашата собствена воља за успех е многу поважна во било што е друго. Затоа на искрено и од срце ви посакувам секоја што имате нескротливо воља за ново знаење и молим да ги стегнете да ги чуете квалитети. Верувам дека од вашата генерација ќе приуте за многу успешни професионалци кои ќе дадат огромен придонес во идниот развој на Охрид. Ова може да сакам да историја ми дупа да чувствам било посветеност на разталниот кадар кој е вклучен во подготовка на кадарографијата, а особеност, а особена благодарност ми сакам да доплатам од пензионерната професорка Сонја Дубалова Делдовска, која е една од заслужените за организирање на ова мегинарна манифестација. Благодарам на вниманието, посакам убава забава и весели Маркуски ден.